Средношколците од Виница денес во фокусот на хуманоста, главни актери во четвртата крводарителска акција во организација на Црвен крст. До пладневните часови се собраа 50-тина крвни единици, а лимитот до крајот на денот се заокружи на стотина. Темпот од претходните години продолжува и 2015-та, со вклучување на 150 нови крводарители, или според процентуалната застапеност, некаде околу 9% од населението на ниво на општина, ако не секои три месеци, барем еднаш до два пати годишно дарува крв. И во Виница, како и во останатите градови, најбројни се. Значи, тоа е претежно популацијата од некаде 50 до 60 години. Меѓутоа, со имаме константен пораст на младата популација која сака да дарува крв, така од година во година се зголемува тој број. Во Република Македонија најчеста крвна група е А позитив. После Виница, тука можеме да го издвоиме Свети Николе како град традиционално што има најголем број на дарители, после Виница. Тука е некаде и Велес. Скопје доаѓа, Куманово има исто така добар. Помалите места обично така повеќе се расположени да даруваат крв, меѓутоа сега за сега мислам имаме одличен одзив на ниво на целата република. Општинската организација во Виница 2014 ја заокружи со 1698 собрани крвни единици, со што планот го надфрли со 315,3% и го задржа приматот град на хуманоста, а покрај општинските признања за најголемите крводарители, во најава е признание за оваа организација и на ниво на источен регион.